Од вчера и на ловиштата во Полошкиот регион стапи во сила таканаречениот ловостој, односно воведена е забрана за ловење дивеч, освен прелетен и штетен, соопшти Секторот за внатрешни работи Тетово. Прелетниот дивеч, согласно Законот за ловство, и натаму ќе може да се лови со поединечни дозволи, но само за викендите и државните празници, а штетниот дивеч исклучиво со групни дозволи, односно во посебно организирани хајки. Зависно од видот на дивечот, ловостојот ќе трае до август или октомври и секое негово непочитување ќе биде соодветно санкционирано со поднесување пријави и времено одземање на ловечкото оружје. Од Секторот за внатрешни работи Тетово потсетуваат дека ловењето во период на ловостој претставува кривично дело, за кое е предвидена парична или затворска казна од 1 до 3 години, во зависност од тоа каде и што е отстрелано. Кривично дело и ловењето риби во период на забрана, за кое сторителите ќе се соочат со парична или затворска казна од 6 месеци до 5 години, во зависност од вкупните околности и причинетата штета. Од Секторот за внатрешни работи Тетово повторно апелираат до ловџиите и риболовците, но и до сите други, доследно да ги почитуваат законските прописи.